Претстојните празници ги распродадоа аранжманите во туристичките агенции. Се нудат блиски и далечни дестинации за најголемиот христијански празник Велигден. И годинава најголем интерес за овој празник има за островот Крв, бидејќи жителите на островот на посебен начин го одбележуваат со церемонии, филхармонии и оркестри, огномет. И на овој ден таму има илјадници туристи од целиот свет, велат од туристичките агенции. Се наближуваат велигденските празници, па како и секоја година и оваа имаме богат избор на автобуски и авионски аранжмани. Сепак, некако поголем интерес како дестинација има за островот Крв, Грција, каде Велигден се слави на еден посебен начин и се следи позната велигденска церемонија. За овој автобуски аранжман добро е да се напомене дека имаме превоз како од Струмица, така и од повеќе градови, така да и поволна цена, така да имаме уште неколку останати места, може да дојдат да се пријават кои сакаат и има заинтересирани. Туристичките агенции во Струмица нудат голем број аранжмани за велигденски патувања и низ повеќе европски метрополи, како Прага, Будимпешта, Виена. Но проблем оваа година за овие места претставуваат патните исправи на граѓаните, вели Драгана Георгиева, туристички агент. Имаме понуди низ другите европски метрополи, како Атина, Прага, Будимпешта, Виена. Меѓутоа, мора да се напомене дека оваа година за овие места малку е намален интересот, поради тоа што, поради актуелната состојба со вадењето нови пасоши, знаеме дека процедурата која е потребна се чека, доста време минува и за термини за да се извади нов пасош, така да мора да признаеме дека тоа има ефект врз работата, но се надеваме дека ќе се нормализира. Како и секоја година за празникот Велигден, актуелни се и поблиските хотелски аранжмани за Банско, Бугарија, како и Србија, бидејќи таму може да се патува и само со лична карта, велат од туристичките агенции.